Повреден мотоциклист, велосипедист, возач и дете. Симулирани сообраќајни несреќи во центарот на Штип и демонстрација на показна вежба за укажување прва помош на повредени лица. Денес на лице место презентираа ученици од Средното медицинско училиште во Штип, заедно со Општинската организација на Црвен крст и МВР. Првата точка од методско-показната вежба е сообраќајна незгода помеѓу автомобил и мотоцикл, каде имаме две повредени деца од мотоциклот и повреден возач и малолетно дете. Втората точка од методско-показната вежба е повреден пешак на пешачки премин и третата точка е повреден велосипедист со повреда на страно тело. Целта на денешната показна вежба е да се подигне свеста кај граѓаните, посебно кај учесници во сообраќајот, за пружање помош при сообраќајни несреќи. Според законот, значи, сите возачи се должни при настаната сообраќајна незгода да застанат, да го запрат своето возило, да го постават сигурносниот триаголник и да излезат да укажат прва помош колку што знаат и умеат, според стекнатите знаења од веќе поминатиот задолжителен курс по прва помош за шофери кандидати за возачи. Бидејќи несреќите не демнат секојдневно и од голема важност е неопходно да се знае правото и правилно пружање на првата помош. Бидејќи правилно дадена прва помош спасува живот. Укажувањето на прва помош не е само морална, туку и законска обврска, потсетија надлежните. Законските обврски за возачите или останати учесници во сообраќајот, кога наидуваат на сообраќајна незгода со повредени лица, се должни и имаат обврска согласно законските регулативи да укажат прва помош на повредените лица во сообраќајната незгода. Показната вежба за укажување прва помош денес ја презентираа ученици од Средното медицинско училиште кои ги освоија првите три места на општинскиот натпревар по прва помош. Инаку, првонаградената екипа од ово училиште ќе ја претставува Општина Штип на државниот натпревар по прва помош, кој ќе се одржи во септември во Кичево.